как. Мојот народ да го гре среќен зрак. Заедно штом одиме, ние ќе пребродиме. Сигурно е ова добар знак. Сакам мирнина за нас, европска. Земја безбедна и почитувана. Немам десет животи, немам други патишта. Јас немам резервна татковина. Само разум треба Македонија. На Ѓорче Петров заслужуваме многу повеќе, затоа што и многу повеќе даваме од она што се прави за нас. Многумина кои ги среќаваме секојдневно ни велат, па да, човек нема многу да размислува за да свати дека подобриот кандидат е професорот Любомир Фрчковски. Така е, така е. Борбата за Македонија и македонскиот идентитет се води во светот, не по балканските сокаци. Ние немаме проблем. Ако се судиме со Грци и Бугарија ка идентитетот, ние имаме проблем ако нашите пријатели кои не поддржуваат во светот ги изгубиме. Земја секој ми е брат. Немам десет животи, немам други патишта. Една ми е Македонија. Само разум треба Македонија. Времето за одлука е дојдено. Јас одговорно ви тврдам дека за се она што ќе се договориме во Општина Карпош, дека ние така и ќе направиме и тоа ќе го спроведеме. Зошто? Зашто вие и јас и оваа советничка листа имаме изворедно искуство, ако е покажува дека се што сме се договориле и се сме направиле и се сме извршиле. Да го обновиме градскиот сообраќај, да ги промениме автобусите кои што сега исклучиво одат на дизел гориво и го загадуваат градот, да бидат пола со дизел гориво и се разбира на газ, 50% од тоа ќе се намали загаденоста и Скопје ќе биде чист град. Имаме многу добри проект, имаме тим, имаме луѓе кои тоа знаат да го направат. Ни треба само поддршката на граѓаните на Скопје. За Скопје да направиме нешто заедно, да направиме повеќе и за Македонија. Да живее Македонија. Јас се сметам себе за македонски националист и сметам дека прв национален интерес на македонскиот народ е да влезе во НАТО и да се обезбеди целосно за навек. Идниот председател на Република Македонија. Јас се сметам себе за македонски националист и сметам дека прв национален интерес на македонскиот народ е да влезе во НАТО и да се обезбеди целосно за навек. Ние ќе знаеме да ги остваруваме ветувањата после победата. Ние ќе знаеме да си ги чуваме своите луѓе и со нив заедно да им ја земеме власта на 22 март. Ве повикувам за победа за преврат. Ве повикувам да го сториме тоа заедно. Да живее Карпуш, да живее Скопје,
Да живее Република Македонија! Нови избори, ќе го избереме вистинскиот човек за председател на државата. Човек кој може да се носи рамо до рамо со сите светски државници. Човек кој изворено ја препознава меѓународната политика. Човек кој го советуваше председателот Трајковски. Човек кој учествуваше во пишувањето на уставот на нашата земја. И човек во кој Македонија треба да ја препознае својата иднина. Ќе гласаме за бројот 7, за Любомир Фрчковски, за председател на Македонија.